Денеска во Собранието на Република Македонија се одржа комисиска расправа на Комисијата за надзор над работењето на Управата за безбедност и контраразузнавање и Агенцијата за разузнавање, при што присутни беа и директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање и директорот на Агенцијата за разузнавање, кои што не информираа околу нивните надлежности, односно спроведувањето на акцискиот план, кој што владата го донесе веднаш по носењето на извештајот од господинот Прибе и експертската група. За жал, голем дел од нашите прашања кои што беа покренати во рамки на дискусијата се прашања кои што се од затворен карактер, односно имаат одреден степен на доверливост и не беа во можност директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање како носител на одреден дел од овие реформски активности да ни информира за сето она што е досега спроведено и што ќе биде спроведено во иднина. Но затоа, во понеделник ќе имаме нова седница на оваа комисија, која што ќе биде од затворен карактер и ќе можеме и ние како пратеници кои што имаме законска надлежност да вршиме надзор над овие органи, да слушнеме од нив што е тоа што е сработено и ќе биде сработено во иднина во поглед на надминување на забелешките во извештајот на Прибе, односно во спроведување на акцискиот план кој што го донесе владата, што покажува дека владата навистина сериозно ги сфати овие забелешки и сериозно е ангажирана во спроведување на овој акциски план, односно надминување на одредени предизвици со кои што како држава се соочуваме.